Dobar dan I od mene. Sašo me najavi. Postane ja da ga najavam naši od I vaš gostin. To je profesor Nikica Mojsoska, profesor na Amerikanski od koleđ I sega je izvršen direktor na nevladinata ekonomska I think tank organizacija 2025, koja napravila cel serijal u izminative 7-8 godini na poznati, afirmirani ekonomski IT imenja ekologisti koji dojde u Skopje da debatira za perspektivite na svetskine teme I makedonskata lokacija. Nikica Mojsoska, веднаш да ве прашам, дали светот, дали воопшто ние, успеваме да се адаптираме нови нови околности, нова професија, нови економски ракуси на разгледување, нов социјален амбиент на дружење, нова филозофија воопшто на макроекономската политика во светот и финанската политика во светот и дома? Многу легитимно прашање, меѓутоа веројатно никој од нас нема одговор на прашањето. Мислам дека најголемиот проблем е неизвестноста. И додека во почекот токот сите мислевме дека треба се прилагодиме на некој краток рок за некој 2-3 месеци и така натаму да го смениме било тоа да е начинот на живот или начинот на кој што го правиме бизнисот, сега се покажува дека треба се прилагодиме на многу подолг рок. Веќе ги слушаме најавите на најголемите компании, најчесто од Соединените Американски држави, кои што велат до крајот на оваа година, сигурно, сите ќе работат од дома. Тоа значи дека се менува начинот на живот, се менува начинот на кој што работат бизнисите. Дали успеавме ние да се прилагодиме? Би рекла се уште не, повторно бидејќи сметавме дека сето ова е на краток рок. Меѓутоа морам да ја споменам и политичката ситуација во нашата земја која што е се уште нестабилна и која што не прави да мислиме на тоа наместо да мислиме на подолг рок. Тоа е мојата главна забелешка. Секогаш како држава и нашите лидери мислат на краток рок, како да се поминат овие три месеци, како да се поминат политичките избори, како да се помине, како сега да најдеме средства да се задолжиме и така натаму, ретко кој размислува што потоа. Има еден парадокс каде што без оглед колку се конфронтирани политичарите конечно или конечно се согласија дека треба да има избори, но јас мислам дека е тоа резултат на немоќта како да се менаджира оваа ситуација. Дали изборите воопшто ќе придонесат кон некаква нова филозофија и стабилизирање на економскиот и политичкиот живот? И второ, како по правило во Македонија важи логиката а дојдат избори, се замира. Иако во светот се прават илјадници избори, но нигде ништо не замира. Тоа е, мислам, најтешкиот момент, што, како што велите, кај нас се замира за време на избори, освен печатарската индустрија, која што бележи раст. Проблемот во изборите ли, е тоа што тие создаваат дополнителна неизвестност, неизвестност и за граѓаните и за бизнисите, што потоа, што ќе следи, се уште не знаеме што ќе понудат политичките партии. Меѓутоа, она што мене ме загрижува е тоа што најчесто недостасува чувството осетливост кај нив. Значи, никој од нив не смета каде сме сега, која е тековната ситуација, него веднаш одиме на големи ветувања, на животот ќе биде убав и така натаму. Меѓутоа, не гледам дека поаѓаат од реалноста, од сегашната ситуација. Се ногеме во исклучително тежок период, се ногеме во период во кој што имаме некои субвенции, како што спомнавте, поддршка за компаниите, поддршка за граѓаните, меѓутоа сето тоа е во еден меѓупростор и навистина е тешко да се биде разумен, да се каже дали оваа помош воопшто е корисна во овој период, дали ни треба такви мерки или не, што понатаму, што веднаш после изборите. Тоа не го слушаме од ниту еден политички лидер. Јас мислам дека политички лидери кај нас и партиите воопшто ќе треба да ги реновираат партиските програми пред ковид, зашто се апсолутно више не важат правилата нови работни места, големи инвестиции и така натаму. Никица Мојсовска, професорке, има уште еден парадокс. Сите сакаме и власта и опозицијата да се задолжиме. Тоа е линија на помал отпор. Странство да на одреден начин да ни помогне. Прашањето е сега, не како ќе ги потрошиме. Тие очигледно ќе ги трошиме на принципот на револвинг да вратиме стари кредити и да ја
малку да стабилизираме евентуалната социјална експлозија. Но прашањето е, дали ние, реално го поминавме прагот на издржливост, на ова стампедо на задолжување која достигна 1.2 милијарди, за многу ми навела дека уште 500 сигурно ќе ни требаат. Мислам дека тоа ќе биде проблем на било која да е и на влада, сегашната задолженост или како да се преживее, велиме, оваа година. Видете, сите земји посегна по тој инструмент за должување, меѓутоа за мене она што е проблематично како се трошат тие пари. За жал, повеќето од тие пари, освен оние кои што отидоа како поддршка, директна поддршка на компаниите, повеќето од тие пари поддржуваат потрошувачката. Тоа значи мислиме на сега, она што го споменав на почетокот. Меѓутоа прашањето е што потоа, како ќе ги вратите парите? Вие мора нешто да создадете ново, нов бруто домашен производ, значи нова вредност да создадете за да креирате средства и да ги вратите парите или задолжувањето. Меѓутоа, за жал не гледам во моментов дека некој е фокусиран на таа иднина како што велам, значи на капитални инвестиции, на подобрување на бизнис окружувањето. Значи не гледам дека ние мора да создадеме подобри услови за бизнисите да работат добро. Не може да им правиме само нови оптоварувања на бизнисите. Тие ги креираат работните места. Мислам дека таа филозофија некако се заборава. И разбирам, кога имате проблеми, заборавате на филозофијата или идеологијата, меѓутоа, тоа е клучното. Како да им овозможиме на бизнисите да го поминат овој период и веднаш штом се стабилизира да почат да произведуваат повеќе. Тоа е суштината, да произведуваат и да извезуваат повеќе. Тоа ќе создаде вредно за да го вратиме задолжувањето. За жал, со некои мерки, како што се мерките за поддршка на граѓаните и така натаму, иако и тука има добри елементи, како, например, купувајте домашно, сепак мислам дека нема да се исполни таа цел. И по изборите ќе дојдеме со испразната буџетска каса, со дилеми како да го вратиме задолжувањето, како до ново задолжување. Значи, мислам дека проблемите допрва ќе дојдат на површина. Сметам отворена дека спиралата на задолжување, која веројатно во еден момент ќе влие не само на макроекономска, туку и на финансиската стабилност. Не би зборувала дека е до таму дојдена ситуација, до спирала на задолженост, меѓутоа она што сакам да го кажам е апел до сите дека треба да размислуваме како ќе се вратат тие средства и како да создадеме, пак ќе речам, поголема вредност. Пазете, заборавивме на многу инфраструктурни проекти, заборавивме на деловното окружување, значи заборавивме многу клучни работи кои што се битни за иднината. Некако премногу се фокусиравме на сегашноста. На почетокот тоа беше разбирливо, бидејќи сметавме дека набрзо ќе помине и пандемијата и ќе се вратиме во новата нормала, како што би се рекло. Меѓутоа, кога гледате дека ова продолжува и понатаму, мора веднаш да имате дали е тоа нов сет на мерки, нови политики, кои што ќе се фокусираат на иднината. Тоа, ако зборувате за нови, тоа значи дека генерално нам не треба нова економска политика. Апсолутно. Професор Никица Мојсовска, гостин во Утрински брифинг. Професорке, има еден помалку абсурден една абсурдна ситуација која ние уште не ја догледуваме. Вие начнавте цел свет, Facebook, Google, другите IT компании, домашниве, почнаа да работат некаде до 50% од дома. Бизнеси од дома. Сега тоа е новата дигитализација и така натаму. Меѓутоа, прашањето од дома уште не го ни начнало прашањето кои се новите професии, како ние ќе се адаптираме на новите услови, на новите професии. Дали е време, ја тоа стално јавно го заговорам, веќе сега да почнеме да праќаме вирусолози, микробиолози, не знам кои се од таа бранша, да влезат овие големи гиганти за да видиме што може да не изненади. Не е едноставно да кажеме, ние го правиме тоа што го прават и сите. Нам не требаат луѓе кои тоа ќе го применуваат. И второ, ја знам дека 2025 целата нивна своја филозофија базираше на контактите на македонската економија со светот и со светските бизнисмени. Како на тие две работи гледате? Прво да почнам со дигитализацијата или работа од дома. Значи, работа од дома не е едноставно како што ние разбираме, дека работникот наместо да оди на работно место, седи дома и ја извршува истата работа. Значи, прво потребно да има предуслови дома за да може да работи, тоа се некои исто така безбедностни системи, IT системи. Значи, не е едноставно да преминете веднаш на работа од дома. И за жал, ние некако така го сфативме тој концепт. Меѓутоа, еве веќе има и податоци кои што покажуваат дека продуктивноста е многу помала кога се работи од дома. Например, дека 20% повеќе работно време трошите, а 10% помалку произведувате. Значи, не е едноставен концептот на работа од дома.
А понатаму да размислиме на тоа кои се сега прашањата на она што е безбедност и заштита или здравје при работа. Понатаму која е сигурноста на тие работници кои што седат дома, социјална сигурност, социјални контакти. Значи многу е потежок или покомплексен феноменот на работа од дома отколку ние како што го разбираме. Останал работникот дома и сега работи од дома. Ако сакаме тоа да го постигнеме, мора да работиме многу, значи и законски да се оформи системот. Меѓутоа, пазете, сите се соочуваме, сите лидери и политички бизнес лидери се соочуваат со истата дилема. Дилемата е што ако работниците останат дома, каква форма е тоа на вработување, дали ќе дојдеме до помалку работници, пазете, во една економска криза да кажете уште па нас ни требаат всушност и помалку работници, сето тоа е многу комплексно, не зборам само во Македонија, туку воопшто во светот. Меѓутоа, она што мене малку ми пречи, тоа е дека бизнисите успеа колку толку брзо да се прилагодат на дигитализацијата и работа од дома, меѓутоа не и администрацијата. И тоа можеме да го видиме во сите анкети кои што се прават. Macedonia2025 правеше едно големо истражување на бизнис заедницата за тоа кои се проблемите со пандемијата, меѓутоа и што би сакале да видат како подобрување. И пазете, тие велат она што ни треба и во нормални услови на работа, тоа е ефикасна администрација, да нема толку административен товар. Мојата најголема грижа или забелешка е дека застанавме со тие реформи, реформите во деловното окружување. Значи, мислам дека дури во овој период можевме многу да направиме во таа насока. Пазете, вие давате донација, треба да се ослободи од ДДВ, целата таа процедура се олесни во услови на пандемијата, меѓутоа се уште е тешка. Наместо сето тоа да е електронски воспоставено, давате донација за некоја државна здравствена институција. Значи имаме уште многу да работиме и се надевам кое да е една влада дека ќе се зафати со тоа и дека нашиот систем административен и законски ќе биде сличен оној во развиените земји. Мене Словенија ми е секогаш добар пример, морам да кажам. Значи бараме поголема дигитализација и на владиниот сектор. Од друга страна, кога зборувате за Македонија 2025 и контактите со диаспората, морам да кажам дека заради ситуацијата три програми кои што веќе беа почнати, кои што точно се однесува на поддршка на диаспората кон домашните бизнеси, застана, бидејќи вклучува патувања, странски експерти, патувања на наши директори во САД и Канада, застана. Меѓутоа, оно што ние го правиме, тоа е отварање на една платформа, онлайн платформа, на која што домашните бизнеси ќе може да се поврзат со нашиот диаспората. Идејата на платформата е да едноставно да понуди контакти, да ја собереме диаспората, тоа се професионалци од диаспората, кои што се спремни да помогнат. Ке има неколку нивоа на поддршка, ке биде менторирање на домашни бизнеси, наоѓање на партнери на домашни бизнеси, наоѓање на инвеститори, значи повеќе нивоа. И на вистина гледаме голема надеж и мислиме дека таа платформа може многу да постигне, бидејќи ќе биде процесот автоматизиран. Ке ја промовираме, се надевам за месец-два ќе биде готова, ке ја промовираме и ке ги поканиме сите и домашни бизнеси, меѓутоа и сите наши од диаспората да се регистрираат на таа платформа и да почне тоа поврзување. Мислам дека тоа би било најголема корист од организација како Македонија 2025. Ме зачудите со овој податок од вашата анкета дека ефикасноста, продуктивноста паѓа во ова време на работа од дома или во сферата на дигитализацијата. Тоа е затоа што немаме доволно обука, капацитети, умствени потенцијали или пак е тоа резултат на тоа што повторно не се сноѓаме на начинот на кој новите предизвици треба да ги прифатиме како секојдневни. Најпрво да кажам дека анкетата е правена во Велика Британија и во Германија. Меѓутоа верувам дека ситуацијата е слична тука, ако не и полоша, бидејќи велат вработените мора да имаат ресурси. Сега пазете, се извинувам, меѓутоа дали имате принтер, скенер дома, дали имате како што спомна безбедностен IT систем. Значи сето тоа е нешто што не сме го планирале, не сме го предвиделе и прашањето е сигурно има компании кои што многу брзо се прилагодија на тоа, да не речам банките се еден таков пример. Меѓутоа има и компании кои што не се носат добро со тие промени. Идејата е дека ако сметаме дека ќе преминуваме се повеќе кон работа од дома или барем до крајот на годината, дека мора да се направат соодветни промени. Внимавајте за работодавачите, двете работи се трошок. Трошок е и работниците да се дома, да работат од дома, бидејќи споменав продуктивност е намалена, меѓутоа трошок е да бидат во работните простори. Значи задолжителна дезинфекција, да внимавате на оддалеченост.
сигурноста на работниците. А сепак бизнисите морај на тоа да, да мислиме дека имаат поголеми трошоци сега во, во овој период. Има кога цело време ме терам на адаптацијата на нови околности, во прв план ми доаѓа нашиот текстилен кластер, нели, Манчестер и така натаму. Целата филозофија мораме да ја промениме, целата филозофија на организација на работа, на производство, на аранжмани, лон, дали можеме тоа да го направиме? Затоа што што фајде ако имате работа, нели? А 50% од работниците ви се или во изолација или се заболени. Што значи дека целата таа нова економска политика мора тоа да го има во предвид, предприемачите мора се подготвуваат за тоа. Апсолутно. И сега во природата на нашата работа е да контактираме со повеќе бизнеси, различни бизнеси. Морам да кажам дека има извонредни бизнеси кои уште, уште првите денови во март веќе има планови како да го организираат производството. Например, како за 6 минути да обезбедат сите работници да влезат во компанијата и при тоа да им се измери температура. Значи, сакам да кажам дека има одлични примери на, на компанији. Некои не се прилагодија, меѓутоа сега се во, се во проблеми, да, да кажам. Неизбежно е, неизбежно е да се прилагодија. Лагодат, неизбежно е да има стрикни процедури да се почитуваат тие процедури. Меѓутоа, тоа е обврски на работодавачите и на самите работници. Еден работник да не ги испочитува протоколите, веќе може да се создадат проблеми. Така што адаптацијата е неминовност. И најдобро е што побрзо да се адаптирате. Погледате, дека не се адаптираме, погледате ги овие редици пред банките за, да речем условно, за некого многу, за некого бедни, 3000, 9000 и така натаму. Сеја филозофијата е едно дека сиромашните сака што побрзо да стигне до тие пари. Но прашањето е како овие големи банкарски корпорации не осмислија модел. Не мора, тие мора да се адаптираат на своите клиенти. Од, како се вика, од оние заштитни зони, па се до начинот на кој дури и на door-to-door вратата да им се донесат како да речем овие картички. Професор Никица Мојсоска, да поминеме на начинот на кој треба да разговараме. Паѓа металопреработувачката индустрија до 40%. Извозот е, речи си, на граница на издржливост на, за обезбедување на репроматеријали. Уште не се стартирани големите капацитети во економските зони. Што според вас, како според вас очекувате, до кога ова економска или економска пандемија ќе трае и како тоа може да се изамортизира? Видете, ќе трае сигурно, споменав до крајот на годината, ми тоа е многу повеќе, зависно од која индустрија. Најцрни предвидувања има за автомобилската индустрија, било тоа да е во Германија, било да е тоа во, во Јапонија и така натаму. И затоа велам дека некако не успеавме да дизајнираме мерки, да предложиме мерки кои што би помогнале кон една брза ревитализација. Че додека нема побарувачка, не можете да, да ги продадете и пласирате своите производи. Меѓутоа, мислам дека не сме спремни за следниот период во кој што ќе почне да се враќа во нормала побарувачката. Примерите од другите земји покажуваат многу интересни политики. Имате, морам да ги споменам, Чиле, кој што во овој период се уште интензивно бара странски инвеститори. Ирска, која што нуди секакви можни бенефици за производителите на автомобилската индустрија. Значи, многу примери во кои што земјите на вистина се трудат и во овој период дали да привлечат инвестиции, дали да потикнат инвестиции. Кај нас споменав, значи таква е секоја ситуацијата пред избори, дека фокусот е на нешто на краток рок, како сега да се преживее, како да се формира или која ќе биде следната влада, не се размислува за, значи или пазете, размислувате за задржување на работни места, ама тоа е на краток рок. Вие ќе дадете субвенција, меѓутоа тука основната идеја е дека набрзо кризата ќе помине и нема да бидат потребни субвенции, работните места ќе постојат. Ама не е така. Фирмите штом ќе видат дека кризата е подолгорочна, ќе прибегнат и кон мерката отпуштање на работници. За среќа до сега немаме некои големи отпуштања. Податоците за пазарот на труд во првиот квартал дури се позитивни, се намалува невработеноста, расте вработеноста. Меѓутоа, споменав, сето тоа во услови во кои што очекувавме дека ќе биде на, на краток рок.
Тоа најмногу ми недостасува, никој не се фокусира на долгрок, никој не се фокусира на што после ова. Пазете, Србија гледаме, во првиот квартал има 5% стапка на раст, ние само 0,2%. Значи, можете да дизајнирате добри мерки и може економијата и понатаму да биде добро. Поддршка на инвестиции, инфраструктурата ја спомнав, деловното окружување, институциите, дајте да ги реформираме. Во вакви периоди се искористува за тоа времето. Нема големо производство, нема голема активност, меѓутоа дајте да го искористиме времето. Овде беа представници на Министерството за земјоделие, вклучувајќи го и министрот, и на 20-те им постави прашање, има огромен број на необработливо слободно градежно земјиште во државно собственост, зашто не ги ставите на лицитација со сите поволности да го развиеме аграрот и таа да акцептира, да апсорбира еден значаен дел на работната сила. И второ, ние сите сме фокусирани на капитални инвестиции. Ние немаме ладилници за преработка и чување на зеленчукот, овоштието и така натаму. А тоа е веројатно 6 месечна една или година дена една изградба со прилично важни капитални инвестиции. Што ви мислите, што би можело да се направи за да може да се забрза дел од една економска трансформирани во друга економска гранка? Најпрво за земјоделството да кажам дека апсолутно сите мерки кои што ќе придонесат кон поголема продуктивност во земјоделството се добре дојдени. Значи не е само колку земјоделско земјиште има или се обработува, туку прашањето е колку е приносот од тоа земјиште и мислам дека секогаш треба на тоа да размислуваме. И видете во истите дилеми ги имам. Значи заради толку тешко да се направи ладилник, да се инвестира во ладилник без такви некои основни работи, никогаш нема да преминеме од средно развиена земја во високо развиена земја. И не знам зошто, дали не ги гледаат носителите на политиките, тие ситни работи кои што го прават системот, не знам, меѓутоа мора искрено и многу да се зафатиме со таква работа. Во однос на општо за економијата или што понатаму, морам да кажам дека недостасува поддршка поголема на бизнис секторот и на економијата. Пазете, ние завлеговме во една идеологија дека пазарната економија значи се сами што ќе направите, нема интервенција на државата и така натаму. Меѓутоа видете ги сите развиени земји како реагираат. Па реагираат во колку се пакетите за поддршка на економијата доаѓаат до 20%, во Словенија 19%, во Луксембург над 15%, во сите земји Хрватска 9%. Значи пазете, мора да има поддршка за економијата, барем во делот на организација на економијата. Имаме проблем со светлото, веројатно е резултат на некакви ова. Почитувани гледачи, следевте разговор, се извинувам, следевте разговор со професор Никица Мојсоска и мораме тука да го завршиме разговорот поради технички проблеми.